Република Македонија повеќе месеци живееше во политичка криза. Собранието на Република Македонија има одговорност и пратениците во Собранието на Република Македонија врз основа на своите убедувања, но и врз основа на обврските кои што сме ги превземали, гласајќи изборен законник, поддржувајќи договор помеѓу четирите политички партии за излез од оваа криза, да донесе одлука за свое распуштање како неопходен предуслов Република Македонија да излезе на предвремени парламентарни избори на 24 април 2016 година. Ви повторил дека ова собрание веќе гласаше изборен законник со кој што беше утврден датумот 24 април и за тој закон гласаа представници на сите 4 големи политички партии во ова собрание. Но ние имаме обврска да ги слушнеме и граѓаните. Оние граѓани кои што секојдневно не прашуваат кога ќе заврши оваа политичка криза. Оние граѓани кои што живеат под притисокот на политиката. Оние граѓани кои што ги запреа своите бизниси. Оние граѓани кои што го запреа нормалното живење под притисок на политиката. Ние сме должни како собрание, како пратеници, како возрастни луѓе да ставиме точка на оваа политичка криза и да овозможиме да го вратиме нашиот мандат на оние на кои што им припаѓа, на оние кои што одлучуваат за суверенитетот и за патеката по која што ќе оди Република Македонија. Нема поголема доблест за ниту едно собрание од тоа да гласа за свое распуштање. Тоа значи дека во овој момент, во овој ден, пратениците во Собранието на Република Македонија ќе одлучат, тие повеќе да не одлучуваат, ќе одлучат финалната одлука за тоа по која патека ќе оди Република Македонија да ја донесат граѓаните на Република Македонија. Ова е време на граѓаните. Ова е време во кое што граѓаните ќе имаат можност да гласаат дали се за деструктивна политика, за притисок, за неизвестност или за многу отворени нови фабрики, автопати, болници, училишта. Во тоа име, во име на минимум 68 пратеници колку што се подпишани на одлуката, но и повеќе од денеска присутните, предлагам точката одлука за распуштање на собранието да се стави на дневен ред на денешната седница и предлагам поради незиното значење таа да биде прва на дневниот ред. Ви благодарам.